Што и да изучувате, со што и да се занимавате, да истражувате, само запрашајте се. Што се фактите и која вистина ја потврдуваат? Во ера на неконтролиран наплив на информации, во време кога сме обкружени со различни медиуми, медиумската писменост е неопходна алка која што недостасува во едно здраво граѓанско општество. Но, како да бидеме сигурни дека информацијата е точна? Дали виртуелната реалност кореспондира со физичката реалност? Не секогаш, велат панелистите на годишната конференција на Европската унија Disinfo, која што годинава од 11 до 12 октомври се одржа во Краков, Полска. На оваа конференција учествуваа над 300 професионалци од различни организации и медиуми. Моќта на медиумите е несомнено голема, но моќта носи одговорност. Одговорност кон публиката. Од друга страна, и корисниците на информации имаат потреба од нови знаења и вештини за правилна селекција на информациите. Промовирањето на медиумската писменост значи поттикнување на критичкото и на аналитичкото размислување на граѓанското општество. Тоа е всушност основната мисија на Институтот за комуникацијски студии, кој во борбата против дезинформациите игра клучна улога во нашето општество. Впрочем, со своето учество на форумот во Краков, ИКС го следи актуелниот тренд на размена, учење и вмрежување во борбата против дезинформациите. Каде таква експанзија на дезинформации? Психолозите велат, преголема количина на информации како никогаш досега, која луѓето тешко ја процесираат. Не станува збор за капацитет, туку за трка со времето. Постојано во гужва, во брзање, едноставно недостасува време да се изанализираат информациите, па неретко ги земаме здраво за готово. Very sadly, this is the case, yes. And it's very difficult for people to know what's true, what's trying to mislead them. And as a public broadcaster, you really have to try and be a disinterested guide. To try to take from reliable sources yourself, from trusted sources, and if something feels not quite right, perhaps to discard it until you're absolutely certain, but really to be very, very careful about what you replicate and to research what you report. Медиумската писменост е лекот. Во трката по ексклузивност, новинарот знае некогаш да ги прескокне професионалните стандарди и етичките начела. Како да го препознаеме тоа? 1000 прашања, 1000 одговори. Кога луѓето немаат одговор за некое прашање, тогаш прифаќаат теории на заговор. I think it really comes down to a lack of trust in politicians and a lack of trust in the media. They've been caught lying and covering up stories like for many, many years. It goes back generations. And sometimes I feel these conspiracy influencers, they provide the answers that people are looking for, although the answers aren't true. Едно е јасно. Во 21. век не се бориме само со пандемија, туку се бориме и со инфодемија. И во еден ваков информацијски хаос, медиумите кои се занимаваат со проверка на факти, добиваат на цена. Факт-чекер, медиум или алатка? Кој ги чекира факт-чекерите? Okay, so fact-checking is we are not media. We are not a tool. We are more like a method. We are using open methods, open sources, information in open sources and public sources to fact check, to understand the sources of information, the claims, the political statements and fake news, to debunk them and to verify if it's truth or it's false. As it is something new method to combat disinformation or misinformation and falsehood, the idea behind fact-checking is it will be public available, so everyone exactly with access to the internet can fact-check us exactly. Пропагандата е тип на порака
чија цел е да влијае врз мислењето или однесувањето на луѓето. Во време на социјални мрежи, борба за кликови, во време на инфлуенсерство, пропагандата е најопасната алатка која го уништува новинарскиот професионализам. Експанзијата на пропагандата е правопропорционална со светските кризи, борбата со пандемијата, руската инвазија врз Украина, израелско-палестинскиот конфликт, руската пропаганда, мит и вистина. So I study information conflict and attention in warfare. What I think the Russian invasion of Ukraine teaches us is that online attention is now very important in the conduct of modern warfare. The Ukraine, from the outset of invasion, was very effectively able to rally an international response, which has helped enable Ukrainian resistance against Russia. But it's also the case that these battles for attention take place not over days or weeks, but months and even years, and that as time passes and attention diminishes on a particular conflict, it could work to the benefit of Russia and to the detriment of Ukraine. Своето излагање Брокинг го илустрираше со примерот на песочниот црв, познат како вуду мечка, што всушност е сајбер воена единица на Руската агенција за воено разузнавање. Технологијата, посебно новата, оди напред трчајки, а не одејќи. Новите апокалиптични предвидувања се дека вештачката интелигенција во иднина во целост ќе ги замени уредниците и репортерите. Дали вештачката интелигенција е сериозна опасност за професионалното новинарство? Стручните лица тврдат дека алгоритмите произведени од вештачката интелигенција може сериозно да манипулираат со перцепцијата на луѓето. Која е опасноста за професионалното новинарство? We don't need to be afraid, but we need to understand how it's working, to understand that we can't trust AI that is giving us news about everything we can ask. Because it's not because we can ask the AI something that it will answer with something trustable. The most used AI is ChatGPT, and they don't have a lot of ethical guidelines. They are trying to, and they're trying to get help from the EU governments because they don't know how to handle that. And it's a big problem because as a user, you can't trust ChatGPT, and OpenAI doesn't know how to add these ethical guidelines into their product, and it's a big issue. Како и да е, борбата против дезинформациите продолжува. Ова се неколку златни правила кои треба да ги почитува секој медиумски писмен поединец. Проверете го медиумот. Проценете дали содржината е објективна. Проверете ги другите извори. И да не заборавиме, степенот на развој на едно демократско општество веќе се мери според степенот на медиумската писменост. Таа е императив на новото дигитално време.